Голем број верници од Зрновци и околните населени места денеска присуствуваа на Светата божествена литургија во црковниот храм во Зрновци и со молитви и заеднички ручек го одбележаа патронот на општината Митровден. Со света утрена литургија чина началствуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион во придржба со свештеници од Кочанскиот црковен храм, кој на сите верници им го честита големиот христијански празник и им посака здравје, среќа и берекет. Честит и вечен нека е празникот, посветен на светиот великомаченик, мироточивиот свети Димитриј Солунскиот чудотворец, на кој што е посветен овој храм, но не само што е посветен овој древен храм, туку и свети Димитриј, покрај тоа што е заштитник на градот Солун и Солунско, тој е заштитник и на општината Зрновци и користам оваа прилика да им ја честитам славата на општината Зрновци, посакувајќи свети Димитриј постојано да биде тука, постојано да ги заштитува и запазува луѓето кои што живеат во оваа општина, да ги благословува, да ги пази од секакви болести и неволји, а исто така и светиот Димитриј нека се моли за сите луѓе во светот. Празникот на општина Зрновци на сите верници им го честита и градоначалникот Блаже Станков. Па еве, јас пред се сакам на сите граѓани на општина Зрновци да им го честитам празникот и патронот на општина Зрновци во чест и слава на свети Димитриј Солунски. Им посакувам на сите многу здравје, долг живот и многу среќа во нивните домови. Активностите за одбележување на празникот на општина Зрновци завршуваат вечерва со културно-уметничка програма на која ќе настапи познатата македонска пејачка Даниела Темелковска.